Не подготвуваат ли Заев и Османи за нови отстапки кон Бугарија и можен компромис во мај или јуни? Премиерот во телевизиско интервју истакна дека со Борисов се договориле веднаш по утрешните избори кај источните соседи да започнат разговори за можно решение на отворените прашања. Заев е убеден дека до тоа може да се дојде. Ја споменува формулацијата «два различни народи со заедничка историја во одреден период». Прозорецот на решението е со тоа што го потврдуваат нашиот македонски народ и македонски јазик, и тоа треба да биде насигурно и ќе биде насигурно, заради тоа што никој пат нема да видиме во Европската унија. Барем јас додека сум. Затоа што обезличени сме прашина. Ако сме прашина, може да не донесат на Марс џабе. Кој ќе влезе во Европската унија ако не македонскиот народ? Кој да влезе? Со кој јазик ќе влезе ако не со македонскиот јазик? Така да нема дилеми околу тој дел. Но делот на историјата можеме на елегантен начин да го разработиме, кој што на вистина ќе ни покаже дека еден период стварно сме имале заедничка историја помеѓу двата народи и двата држави. Османи на иста линија очекува рационални разговори од понеделник. Шефот на дипломатијата посакува брзо формирање на институциите во Бугарија за што поголема предвидливост за надминување на разликите. Погрешно било тоа што досега прво сме разговарале за работите кои не разликуваат, а не за она што ни е заедничко. Не одговори конкретно дали потврлил и специјалниот владин представник Бучковски. Османи знаел дека изборите ги киднапираат политичките процеси и ги подигнуваат емоциите на високо ниво. Министерот за надворешни работи вели дека сите напори се во насока на позитивен исход од самитот на ЕУ летово. Со завршување на изборниот процес да вратиме еден амбиент на рационална дебата која што очекувам да се случи од понеделник со цел сериозен ангажман на двете страни во надминување на разликите за да се добие можност во јунско-јулските самити на Европската унија да се донесе консензус по однос на текстот на преговарачката рамка и одржување на првата меѓувладина конференција. За разлика од ваквите ставови на Заев и Османи, лидерот на опозицијата Мицкоски пред неколку дена апелира веднаш да се одржи меѓувладина конференција Европска унија Македонија. Според Мицкоски нема простор за нови отстапки од македонска страна. Тој смета дека притисокот треба да биде насочен кон Бугарија.